По секоја рунда разговори за името, компромисот и натаму се чини далечен. Зошто? Навистина не знам. Мислев дека ова одамна ќе биде решено. Почна и да ми станува неважно, затоа што ќе ги нарекувам граѓаните на Македонија како што сакаат да се нарекуваат, а тоа е македонци. Каде да се стави тежиштето и притисокот во преговорите? Притисокот треба да биде на сите страни за да се постигне спогодба. Факт е дека грците имаат силна преговарачка позиција затоа што се членка на НАТО и Европската унија и македонците треба тоа да го имаат предвид. Навистина мислам дека не е многу битно што пишува на некое парче хартија во Обединетите нации. Важно е како македонците сакаат да се нарекуваат и јас така ќе ги нарекувам. Што може Соединетите Американски држави да сторат за да ја помогнат на Македонија да стане дел од НАТО? Мислам дека САД треба да извршат притисок врз обете страни за обострана спогодба. Мислам дека тоа и го прават, но можеби треба да го прават уште повеќе. Дали Северна Македонија е разумно решение, имајќи го предвид македонскиот јазик и идентитет? Секое решение на кое обете страни може да се согласат е честно решение. Како што реков, навистина не ми е битно што е на парче хартија во Обединетите нации. Ќе ги нарекувам македонците македонци, се додека не побараат да прекинам.